Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме канелони со спанаќ и урда. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 200 грама спанаќ, 600 грама рикота сирење или урда, 22 цевчиња канелони, 1 литар доматна пасата, 200 грама крем сирење, сол и бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано ростер и тава за пржење. Земете 200 грама миен спанаќ и ситно исечкајте го. Потоа измешајте го во длабок сад со 600 грама рикота сирење. Зачинете со сол и бибер. Сега е на ред забавниот дел. Можеби ќе треба да повикате некого на помош. Земете 22 цевчиња канелони и наполнете ги со филот од спанаќ и рикота. Изгледаат толку убаво кога зелено-белиот фил се надзира низ пастата. Стопете малку крем сирење во тава на среден оган и во тавата ставете ја и доматната пасата. Измешајте за состојките да се спојат и рамномерно да се загреат и спремни сме да го направиме јадењето. Ставете ги полнетите цевчиња во тавата. 11 цевчиња во два реда, вкупно 22. Прелијте ги со богатиот кремест сос и одозгора нафрлете парченца спанаќ и рикота кои сигурно ви останале на работната површина. Ставете ја тавата во рерна загреана на температура од 180 степени 30 минути. Извадете ја тавата и спремни сме за сервирање. 4 до 5 цевчиња по човек би требало да е доволно. Ова јадење е исто така убаво и послужено студено наредниот ден. Од овој рецепт би требало да добиете шест порции, а ако не успеете да најдете канелони, можете да земете листови лазања и да ги завиткате со филот во средина. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.